помогут патрульный праздник на наших училищах. Чують безпорядка дитковина, яка послала без песни. Дитя без майки, дерево без корів. Наша дитковина і наша гордость, наша ім'я. Всякою буквою збору дитковина іме своє значення. Сила наш того глядами вокруг нас, плавнини, ріки, дівати, силу, що значить свобода і собрана збору дитковина. Світу твоє собрано в наше та маленьке серце. Любов та дитковина та не може де се об'яснити. Та може сам де се почувствува. Та се гліда по сонцето, бо ви любовите наша планина і баба, виводите на барди і на тріте прекрасні елі. Окружено всіте у бабині, човек не може, а де не почувствува топлина і благодарність консіте оні є герой, коги далі животите за свобода на наша тетковіна. Зато сите да им бидеме вечно благодарни и да се трудиме нашата татковина да биде секогаш наша родина, која слободно ќе ми оставиме на идните генерации. Еден многуте герои кои се борят за слободата на нашата татковина и нашиот патрон Коле Каневски. Никола Тодоровски, попознат како Коле Каневски, роден е во село Канино, Битовско, 18 јануари 1914 година. По професија бил правник. Основното и средното образование ги завршил во Битово. Во октомври 1933 година заминал на студии по право во Белград. Тука се истакнал со делувањето во прогресивно комунистичко движење. Станал член на комунистичката партија на Југославија во 1936 година. По завршувањето на факултет во 1938 година се вратил во Битола и продолжил со својот политички ангажман. Во 1940 година станал член на местниот комитет на комунистичката партија на Југославија во Битола. По окупацијата на Македонија во Втората светска војна во септември 1941 година станал член на првиот битолски местен воен штаб. Поради својата револуционерна активност во време на окупацијата неколку пати бил затворен. Во есента 1942 се приклучил на партизанските единици. Во април 1943 година стана началник на штабот на битолски преспанскиот партизански одред Ами Груев по формирањето на партизански Киот одред Гоце Делчев на 20 мај 1943 година. Станал у негов командант. Подоцна бил именуван за политички комесар на вториот батальон на третата оперативна зона, познати како Битовски Мариовски батальон на втората македонска бригада. Бил избран за делегат на првото заседание на АСН. Загинал како политички комесар на првата македонско-косовска ударна бригада во несреќен случај на 22 јули 1944 година при испробувањето на минофрвач кај селото Буринец на планината Караорман, заедно со Трифун Пановски уште тројца нивни со борци. Во негова чест нашето училиште го носи неговото име. За нашиот патрон! Во Канино село се роди дете, јако и смело. Коле се викаше, тој растеше во робство и неспобни. Со пушка во рака тркна во бој да го слободи народа свој. По најмногу го загинаха во смело, а денес го славиме на главото и мачко дело.
Пред бистата негова стоја мјац и длабоко му се поклон. Училиштето наше го носи неговото име, а неговото дело никогаш нема да загине. Поле Камински! Знам за името партизан, славен Поле Камински. Незаборавен од Канино силом потекнува по алејата на героите починува. Поле за нас животот го дал на бранекот на слободата застана и ние денес во слободата живеме, со неговото име се предаваме. Нашето училиште по него добило име, патронатот денес го славиме, со нашиот поле се бордеме и неговиот пат го следиме. За Сакојо! Страден дик на сегдејачи од душа им земнаше, што не среќа ги мачи во буринец, старо младо плачи. Па напишем песна за нашиот херој, кој го дал животот свој за својот народ да има спокој. Слава ти, Херој Славен, животот го даде за народот. И јас песна ти пишувам до бескрај, бидејќи со мок, ти го урна с водот од ропцот на родниот крај. Песна за Поле Камински! Што да ти кажам, а да не заплачам, што да ти раскажам, а да не се сетам на минатото на еднакот Камински. И кога најтешко ми е на душава, и кога немам инспирација, тоа е тука секојаш како жарче, како светлина. За него можам стихови вечно јас да пишем. Што да ти кажам, а да не заплачам, што да ти раскажам, а да не се сетам на минатото на минатот Камински. И затоа сега те возвишувам во песните мои обишувам, срцето ми за времето ти го подарувам, со песна во него царувам и кога најтешко ми е на душава и кога немам инспирација, тоа е тука секогаш како жарче, како светлина. За мир и љубов, радост некако сме чесни, со срце фирно, со бисер песни, со топла надеж, за мир и љубов, животот вечно да не убав, да нема војни, среќа за цари, за сите луѓе, млади и стари. Радост блика за секој човек, мир нека има во светот до век. Мир, да сум висок, висок, до небото горе, и да имам мастило колко едно море, на небеската сил би написал мир. За да има мир во светот, море да има мир во народите. За да има мир меѓу народите, море да има мир во градовите. За да има мир во градовите, море да има мир меѓу соседите. За да има мир меѓу соседите, море да има мир во куќите. За да има мир во куќите, мора да има мир во срцата. Мирот започнува со насмевка. Мирот може да се постигне само со разбирање. За мир не треба љубов и сојуз. Да се дочекаме едни со други со насмев. Мир за сите, будиме светли.